така со еден арогантен однос, малку со подпевнување, ми вика, знаеш ли, цацко, како пееше, вика, што мислеше, што мислеше. Пиштење, врештење, што ти кажеш? А? Пиштење, врештење, че види. Да, ние од 24 колку списокот го дале, 8 казни, ја ки паднале по 4800 евра, две затварања. Така со еден арогантен однос, малку со подпевнување, ми вика, знаеш ли, цацко, како пееше, вика, што мислеше, што мислеше. И после цацко ќе ни е криз.